Културната дипломатија не треба да се разбира како еднонасочен процес на извоз на вредности, туку како взаемна размена, диалог меѓу култури, при што не е важно кој кого ќе убеди, туку кој кого ќе разбере. Ова ни помага да избегнеме недоразбирања во меѓународните односи и да создадеме партнерства засновани на доверба, а не на страв. Иднината мора да биде изградена врз основа на човечкото достоинство. И токму затоа, нека ни се придружат два гласа од историјата на мислата: Иван Карамазов и Алберт Ками. Првиот, лик од романот на Достоевски, кој доаѓа од руските степи, го отфрла светот што го оправдува страдањето на децата со иднина исполнета со хармонија. Вториот, Алберт Ками, кој доаѓа од бреговите на Медитеранот, ни нуди бунтовен човек кој го одбива апсурдот, но не со цинизам, туку со достоинство.